Новиот директор на Царинската управа, Стефан Богоев, изврши увид на координираните активности на граничниот премин Табановце во рамки на Отворен Балкан, кои се во насока на забрзување на протокот на возила, стоки и патници и олеснување на трговијата во регионот. На Фејсбук тој напиша дека инфраструктурните зафати на граничниот премин Табановце во пресрет на екот на туристичката сезона се во завршна фаза. Ова е една од мерките кои Царинската управа ги презема во координација со владата во рамки на иницијативата Отворен Балкан со цел олеснување на регионалната трговија и забрзување на движењето на возила, стоки и патници. Најави дека во периодот што следи ќе започне да се применува и мерката за признавање на потврдите за мерење на вага на товарните возила помеѓу царинските управи на Македонија и Србија, со што дополнително ќе се намали времето за спроведување на царинските формалности. На средбата со царинските службеници напиша дека ги истакнал заложбите и посветеноста на борбата против шверцот и корупцијата, како и важноста за заеднички напори на сите нивоа со цел поефикасни контроли и подобрување на резултатите. Спроведувањето на владините политики поврзани со трговијата, наплатата на приходите, безбедноста и сигурноста на општеството и интеграција со Европската Унија бара соодветни инвестиции како во инфраструктурата на граничните премини, така и во царинските системи и хармонизацијата на соодветните законски регулативи. Иницијативата Отворен Балкан веќе ги дава потребните резултати за граѓаните и бизнис заедницата, рече Богоев.